Скопје стига ко под менѓе, ма е прототип за болест ко вертиго, скупи квалитети продадени ефтино. Несвесно венеме на трула почва. Па не ни треба Армагедон да идеме во пропаст. Строфа втора, пиши втора точка, е од твоја полза ортак. Теорија и пракса, различна страна. Суштинска разлика ко железо и пластика. Урбанизам во градот, виша математика, класика, паднат стандард, прави свое. Трчај за свое и не гледај под нозе. Демократија е псевдоним на капитализам. Идеологија на 21. век е конформизам. Тотален дебилизам, катастрофа, ни во најцрн кошмар не ќе можев ова да го сонам. Ал не берам гајле, имам сервирано на јаве, сортирано у пакет, ај у пичку матер. I got you stuck off the realness. To overpower your team. I got you stuck off the realness. To overpower your team. Филозофија ема се вика, зимам да имам, медиумот е бомбадина, не бомба на мисла, нема култура, промаа низ главата те фура, нема креативност, каткометражен е филмот, ха. Дискотеките и трендот им се највисок стадиум, до таму денеска им цепи на младиве максимум, а навидум секој сака прогрес, ама жобата гледам после секој потез. Ако нема стрес, ке нема прогрес. Ако сакаш нешто, гаси го ТВ-то, не за друго, вајда ти е драго детето. После рапот ли ја носел агресијата? Зашто беше пред 2 минути емисијата? Социјализација, ортак е лош чекор, зашто ова ти е умствено заболено општество? Млада група нормални преку години самата се кристализира. Рапот не ти него, туку до тебе те бира. Затоа се што имаш ти зимаш и снимаш текстови, кинат, публиката диват. Знаеш, само фактите дупките ни ги шијат. Дупките ни ги шијат.